Повторно сме назад во студиото на емисијата во тека, каде што продолжуваме понатаму, секако со темите и со вашите јавувања да го слушаме вашето размислување на темите кои што ги имаме за денес. Првата тема, предремени парламентарни избори по Бара Мицковски на антивладиниот протест. Секако во продолжение предлагам да го погледаме повторно прилогот на колешката Сандра Бушковска, кој што се емитуваше во вчерашниот централен дневник. Веднаш потоа се враќаме назад во студиото каде што започнуваме со вас. Вице-премиерот за економски прашања Кучо Ангјушев одговори на обвинувањата на опозицијата. Работа на опозицијата е да критикува, некој пат и неаргументирано. Јас одговорив со аргументи и ги повикувам да седнеме на маса и да разговараме со факти. Што се однесува до нивното барање за предвремени парламентарни избори, кои би се одржале следната година заедно со председателските. Испратено на синокешниот митинг кој се одржа пред владата, јас не би го коментирал, тоа е политичка порака. Ангјушев само кусо забележува, многу чести избори не се поволни за економските активности. Што се однесува до пораката дека се бараат предвремени избори, јас не би ја коментирал, тоа е политичка порака. Јас ќе се задржам на делот на економијата и само ќе кажам дека за економските активности во државата многу чести избори не се поволни. Во 20-минутни одговор на Мицковски, најмногу зборуваше за лошите политики на власта во сите сфери. Лидерот на ВМРО-ДПМН е побара. Сликата која ја видовме во 2016 година да ја пресликаме одново, односно побара еднаков третман за сите политички партии, председател на ДИК, на предлог на опозицијата, но и формирање техничка влада на 100 дена пред предвремените парламентарни избори. Да ги застанеме додека не е предоцна, избори мора да има. Предвремени парламентарни избори заедно со председателските мора да има. И ден по антивладиниот протест ВМРО и СДСМ се повикуваат на граѓаните. Идентична порака по синокешниот митинг партијата испрати денеска преку соопштение до медиумите, на што повторно реакција стигна и од владеачката партија. Од СДСМ наведуваат дека по 11 изгубени години Македонија нема време за губење, а граѓаните немаат уште еден живот да му го доверат на некој нов Никола Груевски, со кого еднаш веќе расчистиле. Ова е класичен партиски блеф на Мицковски. Нема никаква разлика, тој продолжува прецизно по патот на Груевски и за жал повторно одбива да им се извини на граѓаните за пустошењето што ВМРО-ДПМН го вршише врз Македонија цели 11 години. Заветот на Мицковски и ВМРО-ДПМН е се поделбите минатото. Македонија има само еден завет, а тоа е просперитетна иднина, економски раст и членство во Европската Унија и НАТО. Кога се во прашање предвремените парламентарни избори, предходно и голем дел од експертите за телевизија 24 посочија дека и покрај тоа што власта смета дека не е време за нови избори, а владата предводена од Зоран Заев е и во фотофиниш за спорот со името со Грција, аналитичарите сепак велат дека е можно одржување на предвремени парламентарни избори следната година заедно со председателските. Така, тоа беше прилогот на колешката Сандра Бушковска, кој што се емитуваше вчера во Централниот дневник, секако поврзан со првата тема, предвремени парламентарни избори по Бара Мицковски на антивладениот протест. Секако може да коментирате и за протестот. Ете, отвараме поголема можност, не само за она што всушност и председателот на опозицијската ВМРО-ДПМН го побара токму на овие протести. Имено тој вели дека заедно со председателските, кои што треба да се случат во 2019-та година да се одржат и предвремени парламентарни избори. Тоа што се однесува до првата тема, втората тема, колку се безбедни патиштата во Македонија. Успеавме да погледнеме изјавите кои што се однесуваат токму за патиштата низ нашава република. Што сметате, дали имаме безбедни патишта, колку всушност, ете, спомена и една гледачка, треба да се внимава и на сите оние карпи кои што ги има кога поминуваме низ државата. Дали треба да се преземат тука по конкретни мерки, се со цел да се заштитат возачите,
автомобилите и животот секако на сите оние кои што се учесници толку во сообраќајот. Дали сметате и дали треба да имаме подобрување на состојбата за безбедноста во нашата држава и секако во која насока? Тоа би било што се однесува до втората тема. Имавме можност да проследиме мал дел и од меѓународната конференција токму посветена на оваа тема, безбедност на патиштата, и од таму бевме и потикнати да отвориме една ваква тема токму во денешното издание на оваа емисија. Дали имаме гледач на линија? Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до гледачите, до учесниците во емисијата и се разбира до водителката. Благодарам, повелете. Би дискутирал за првата тема и би кажал едно свое мислење. Ајде. Немам никаква дилема дека барањето на председателот на опозиционата партија за предвремени избори е сосема коректно, тоа е легитимно и тоа е сосема дозволиво во една демократија од било која партија, дали е во парламентот или во парламентот. Исто така, мислам дека е вчерашниот митинг, односно митингот на 2 јуни беше во голем број, не знам сега тачно за која цифра станува збор, меѓутоа и тоа не е толку важно. Важно дека имаше доста граѓани и нивното присуство на митингот е сосема легитимно да го изразат својот став за неменување на името. Добро. Е, сега, за мене важни се две пораки што беа испратени од овој митинг. Добро. Првата порака на која гледачите и учесниците во емисијата не обрна многу внимание, тоа е промената на ставот на ВМРО во смисол на политиките. Добре. Кои досега ги застапуваше, а тоа беше членството на НАТО и членството во Европска Унија со компромисно решение за името. Од вчерашниот митинг ние граѓаните добивме порака дека ВМРО застанува чврсто, непоколебливо во одбрана на уставното име, а тоа е Република Македонија. И со самото тоа некако членството во НАТО и во Европска Унија го дисквалификува. Како политичка партија, секако тоа е легитимен став нивни и тука нема никакви забелешки. Само сакам да констатирам една радикална промена во нивната надворешна политика. Втората порака што ја испрати, а тоа е барањето за предвремени избори, исто е легитимна, меѓутоа прашањето е колку е рационална. Кој причини ова го вела? Ме интересира со каква програма ВМРО би излегло на следните предвремени евентуални избори во однос на надворешната политика, кога Македонија од незиното самостојување до денеска имаше една единствена политика од сите релевантни политички партии, а тоа е НАТО и Европска Унија. Сега, со новата политика што ја прокламира, се поставува прашање каде Мицковски сака да ја води државата. Добро. Другиот момент е во врска со предвремените избори и коалициониот капацитет на ВМРО-ДПМНЕ. Се поставува прашање дали некоја албанска партија, било која, би учествувала во коалиција со ВМРО-ДПМНЕ, затоа што тие се јасно определени од самиот почеток дека се за НАТО и за Европска Унија со компромисно решение за името. Тоа е едниот момент. Вториот е, ако се земе во предвид обструкциите што ги правеше при донесувањето на Законот за јазици, кој не беше прифатен од ниједна албанска партија како конструктивен приот, не навлегувајќи во содржината на самиот закон, велам во обструкциите, во процедурата на неговото донесување, јасно произлегува дека ниједна албанска партија нема да сака да влезе во коалиција со ВМРО. Е, сега прашање е, дали може да се формира влада во Македонија без учество на албанска партија?
теоретски може да се формира и верувам дека ВМРО, ако излезе макар со една единствена точка. Да. Истече вашето време. Ви благодарам за вашето јавување. 4 минути и 30 секунди имате можност да зборувате секако и да говорите и да ја кажете вашата мисла, вашето размислување, така што гледајте го времето на вашиот телевизор за да можете секако да се доискажете за тоа време кое што го имате. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Повелете. Убав ден. Благодарам. Ден за сите македонци. Многу здравје на сите во Негорски бањи кои се на лекување. Прво за темата за патиштата дали се безбедни. Ајде, повелете. Негде 40% не се безбедни патиштата во Македонија, а по-небезбедни се шоферите што возат низ патиштата. Автобус возе патници. Тел пише 80, он возе 102, а прелетува кола која може возеше и 160. Во тунел, дека е нашата култура, дека е нашата свест, дека народ се загине тука. Значи, едино патиштата што не се многу безбедни, друго и возачите не се безбедни. Тој шофер е одговорен, возе патници, 40 души внатре, а 102 возе. Пише на тунелот колку треба да возиш внатре. А другиот ош посилен, па 140-160 лета. Зошто? Каде брза македонскиот народ? До каде ќе стаса? Мислам за предвремени избори. Да, потребни се предвремени избори. Дете се гледа од прво одделение дали ќе учи или не. Така и владата една година се гледа што работи. Било од СДЕП, било од ВМРО. Тргнете ги рацете, одобрите што може да бидат добри министри, што може да бидат добри парламентарци, што може да бидат добри доктори. Сите што се добри ги оценуваат. Се што не чини од ВМРО и од СДЕП се напред на чело. Зошто, македонце, здружите се еден со друг, подајте си рака, тргнете напред, да тргне народот напред, обичниот граѓанин да не биде навредуван, а не функционер да излегува и да вика стока, да излегува да вика свињарник, да излегува да вика изметни с канализација. Па вие сте универзитетски професор, вие народ представувате, студенти учите, зошто го понижувате македонскиот народ? Твојот народ го оценувате. Сите твои деца ги наместивте на убави места. Било ВМРО, било СДС. А обичните деца, не обичните, учени деца, што од обични граѓани излегоа со мака и со пот и со знање, ги тргаат на... Оди на нивните деца не му отворат приватен бизнес. Туку црчат да ги напикат во Елен, во владата, во сегде. А не отвори му приватен бизнес. Оди Тито Петковски на ќерка му не ја отвори приватен бизнес. Или Джафери, или Добро, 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 добро. Ајде на темите да се вратиме. За македонскиот народ, зошто еден со друг се понижува? Пријатно и многу фала. Ви благодарам за вашето јавување. Ве молам, задржувајте се на темите кои што ги имаме денеска поставено, затоа што навистина важни теми, теми на кои што треба да го слушнеме вашето размислување. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Добро е што заврши. Вака. ВМРО што правага председателски избори и воредни парламентарни. Ја мислам дека тој филм нема да го гледа ни Мицковски, а најмалку симпатизерите на ВМРО да помане. Председателот, идниот председател на државата ќе се изабере во собрание, а тој иден председател ќе биде господинот премиер Зоран Заев. И тој ќе се изабере во парламентот на Република Македонија. Да им биде јасно, не митинзи што организират, секој месец да организират митинзи, тој им е падијава, пошто албаците се со господинот
премиер Зоран Заев и идниот председател на Република Македонија. А откаде ви е таа информација сега или пак онака зборувате како желба го кажувате тоа дека? Не како желба, не како желба, него вака гледајќи ги работите, слушајќи ги работите. Еве ви гарантирам, памтете денеска сме 4 јули, јули. Да. Ви кажав дека идниот председател е премиерот Зоран Заев. Он ќе биде председател, а премиерската столица сигурно ќе земе, мислам, моја мисла е дека женски пол ќе биде. Кој? Та, женски пол ќе биде. Аха, добро. Е, така, иначе, да не се надеват, албанците си го сакат господин Заев, поради тоа што апсолутно национално не постапува, на национализам не постапува. Позов и добар викенд. Добро. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте убав ден. Одиме со следниот гледач. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете. Поздрав за првата тема. Мицковски барал предвремени избори. Јас седно ќе му порачам на Мицковски. Прво да научи да држи говори, бидејќи тоа беше срамен говор, каде што се напаѓат личности, и тоа од партија, која што има толку криминално досие за себе, и би им порачал прво да отидат во дризо од сите криминалци, па после нека има избори во било кое време и било кога. И едно ќе порачам. Ова што ни се случува, наместо опозицијата да застане во одбрана на државата и да поддржува реформи и да биде конструктивна во делот на градење на држава, што ја растурија 11 години, тие и понатаму прават обструкции и се во интерес на заштита на криминалот и на бандитизмо што беше граден 11 години. Јас едно ќе им порачам. Се градеше еден систем, една ретроактивен систем кој што инсталираше клептократска влада која што дојде на власт за да ја злоупотребуе власта, за да може да краде и да може да го манипулира народот. Тие манипулации продолжуваат и денес. Тоа е трагедијата. И не знам зошто им се даа толку голема важност на збирштина на луѓе кои што сакат да ги задржат позициите и системот кој што дозволуваше што сакаат да прават. Јас едно ќе ви кажам. Ова сеа што го прават, нити ќе им помине, ни има шанса да им помине. Зошто? Па тие го делат народот и мисла дека ако са 10, па и 20%. Другите 80% не се за тие политики. Овдека национализмот не смее да се вгради. Бидејќи сме мултинационално општество. И тие со тие нивни поделби ја растресуваат Македонија, ја дестабилизираат и тие работат против стабилност на државата и градење на нормално општество. Вака држава нормална не се гради. И тој Мицковски, кој што го продолжи патот на Груевски, на тој начин само си ја сече гранката. Тој можеше да стане добар лидер или некако си политичар на ниво, доколку сакаше да помогне Македонија да си го најде вистинскиот пат. Вака само ја сече гранката и на себе си, но ја подкопува и државата. Бидејќи, додека имаме рушители на овој систем кој што е во реформски тек, овие реформи не може да се изведат преку ноќ, нити може свеста на народ брзо да се смени, која што е создавана 11 години преку медиуми и инсталации во системот. Па ми имаме во администрацијата гнездени преку 50.000 на несоодветен, да не речам, некомпетентни луѓе, кои истите сакат да задржат позиции без оглед на нивните квалификации и компетенции. И па така не се гради држава, едно ќе порачам. Никако повраток на груевизмот и нема шанси, нема шанси веќе враќање на национализми, шовинизми, неофашизми. Таквите криминалците и тие што подржуваат тако, дури од надвор имаме пораки, од сличните на нив, за подршка
На овој срамен митинг каде што ништо не беше кажано. Тој митинг беше еден популистички митинг со многу лажни вести, многу лаги, кој што сакаше на популистички начин да го повлече народот. Нити ќе им успее, нити ќе може да влијат на државата. Ја се надевам дека до крај на држава, заев со неговата политика, ќе направи голем исчекор и дека идеме напред. Дури тога ќе видат сите негатори дека нас не бива и дека и заев го бива и дека ќе одиме напред. Се на јубаво, голем поздрав. Ви благодарам за вашето јавување. Поздрав и до вас. Имајте убав ден. Колку се безбедни патиштата во Македонија? Втората тема на која што денеска зборувам и првата предвремени парламентарни избори побара Мицковски на антивладиниот протест кој што се одрежа во саботата во Скопје. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден, дали се слушаме? Па, веројатно јас сум на линија, така? Да, вие сте во програма, повелете. А, видете, за првата тема што викате за парламентарни избори, нит ќе има, нит ќе бидат наскоро. Додека не кажат странските сили, се знае кој се, нема да има. А, што викаме, еве сега чисто за тоа, законите во Македонија да се пребројат прво за година дена колку се сменети законите во Македонија, со опозиција, збориме за ВМРО. Добро. Значи, сега само прифати доста закони што правеа, што ги поднесува и што вика ВМРО не е добро ово, она и се сменија законите. За 11 години нека се пребројат кога даваше сега само закони да се сменат ВМРО, никакви закони не сменуваше, они што ќе кажат и така ќе биде. Значи, тоа е, сега треба да сватат луѓето дека... Значи, сега само прифаќа закони и што ќе кажат и ВМРО за ваше да се укладат законите да бидат добро за сите. ВМРО тоа не го има направено, нека се преборат за една година колку се сменија законите со ВМРО, заедно за 11 години колку сменија ВМРО закони, кога ќе кажат сега само не чина така. И друга работа, значи, пратеници од ВМРО, значи, треба да доаѓат на работа, не треба да не идат на работа овона. Без разлика кој е на власт, значи, кога се борат за нивните плати, замените бенефиции, сите се на работа. Кога беше за што беше за да им дава 30%, 20% за коривото, алево десно. Кој беше, дојде опозицијата одна да гласа закони? Дојдоа, затоа што за нив се работи за свој чеп. Добро. Мој, мислам, ова што се збори, не знам дали ќе слушне власт или нема да слушне. Не иде, не дојдеш на работа, нема плата. Човекот за 12.000 денари работи, два дена нема да дојде на плата, одма укинат од плата. Кои бенефиции они ги имаат таму? Така. Па срамото е тоа. Нема да доаѓам месец дена на работа, ќе не доаѓам, ќе направам ова, 70.000 денари, не знам колко е, не е битно, може и поише да имат плата, он се взима плата. Да, излегува тие податоци од 70.000 денари. Па така мислам дека. Да. Мислам, срамото е, месец дена не доаѓа, значи, според законот сега треба се види, 15-30 дена не доаѓаш на работа. Ради што? Да е обичен работник, одма ќе го избркаат од работа за 12.000 денари. Да. Колку се привилегирани тоа поише од народот земат, леп нема да јаде народ. Митинзи ќе прават лево, десно, било кој да прави митинзи, ќе соберат таму сендвичи, воде, ќе им даваат семки, кикирики, ќе продаваат и сме направиле митинг. Нека седнато собрание, нека ја решат работа ако што треба. Затоа постои опозиција во секоја држава. Ете у Шпанија што се случи, го сменија ради тоа 4 милиони евра, како беше таму партијата земала, за лево-десно, они не знаеле го сменија премиерот. Значи, одма го сменија. Кај нас судови, не знам што, лево-десно, судови, 3 години, ќе заврши мандатот на премиерот, пак ќе си дојде овој на власт стариот. Треба да се решат некои работи. Ние само слушаме политика, политика, политика у држава, значи нема нешто да гледаш друго. Само тоа не интересира. И кој што ќе каже, како ќе каже, еве, искрено ви кажам, ве следам и вас и другите емисии. Сите збориме по нешто. Дали некој удржава овие што се главни ве сега, дали опозиција или позиција, дали го слуша народот што збори? Ја мислам дека, еве, сега вие, еве, давате емисијата, ако има некој функционирија што се усобранија пратеницијата, дали ја следи емисија? Значи, вие убаво што давате, народот револтиран, без разлика за што, де, што и да е. Така. Тоа е моето мислење. За безбедноста на патиштава, што да ви кажам, живеам во центар,
викаме полиција, дебар мало, прават ово, она, нека дојдат, ке соборен храм и партизанска, навечер после 12.1, мотори шиштат, вријот мотори. И на булевар Србија исто така. Е, ви кажувам неотворено, вика ќе дојдат, ќе поминат, што денес ќе поминат, туни утре пак. Да. Значи, а тоа е ненормална работа, јас се извинувам на зборот, ненормална работа, полиција нашава знае само да казнува, си поминал 60, си возил казна 50 или 100 евра или кај светло немаш. А поред ни поминуваат моторчи и поминуваат. Возат ненормално, не ги супират или може да. Не може да ги стигнат, ја не знам како и што, или пријатели им се. Толку ви благодарам, добре. Много пријатели. Ви благодарам за вашето јавување, имајте убав ден. Да, зборувавме токму и за таа тема, особено секако за културата во возењето и почитувањето на сообраќајните правила, кое што се на многу ниско ниво, нажалост, кај нас. Одиме со следната, со следниот гледач. Добар ден. Добар ден, Мартина. Повелете. Еве ја темата 2, колку се безбедни патистата во Македонија. Па сите ние ги користиме и знаеме колку се безбедни. Мислам дека никаков вид на критика не треба да се зема како нападење. Во контекст на ова ти го кажам следното. Патистава се дел од нашиот живот. Значи, тоа е жива материја. И тоа треба секојдневно присуство, работа, обновување, правење, поправки, заштита и така натаму. Така да во контекст на тоа, наистина ја поздравувам денешната конференција и прв пат се почувствувам дека нешто се прави за сите, значи за сите, нас без исклучо. И едноставно давам за сето она што беше кажано и сето тоа што очекувам дека овај министров ќе го направи во иднина како проект. Значи, секојдневна заштита и тоа не само на надворешните, еве како и предходни гледат што рече, и во Скопје, јас спомнав овој кружен тек во кисела вода, од 100 метра готов, направен од бившата влада, недоизведен, со отворени шахти и така натаму. Тоа едноставно не дека се овие или оние не смее да ни се случва. Едноставно, тоа е недозволено и треба сите да се бориме активно, да укажуваме, да се трудиме тие работи да влезат во тек, како што најави господинот министер денес. Што се однесува до прашањето, би ве замолила да ми го повторите, да се тепнам до него. Предвремени парламентарни избори побара Мицковски на антивладениот протест. Ова се однесува за протестот, односно, да, протестот во саботата. Да, јас по прашање на партијата на Мицковски сум го дала собственото мислење, но три дена пред одржување на протестот, партијата излезе со прогласи кои ми дадоа до знаење, односно јас сака ги разбрав, дека партијата едноставно се залага, односно ќе обрне внимание на барањата на поголемиот број на македонци кои не се согласуваат со политиките, клучните политики за обстанокот на нашата држава, а тоа е законот за јазици, тоа е договорот со Бугарија и најважното името. Значи, јас како покажан и доказан секојдневен противник на овие три круцијални чекори на владата на Заев, тоа го поддржувам и тоа што ми направи впечаток, кој што сака нека рече, бидејќи бев на митинг на 27 јануари во оние снегови, на тој волшебен митинг, кај што се знае дека беше бројката 10.000, а едноставно или луѓето да си ги сменат очилата, или што велат инсталација, па да се откажат од собствената инсталација и овде да зборуваат вистина. Навистина, беа сигурно повеќе од 60.000, затоа што едноставна проценка се прави по тоа купче на народ, по распространатост и така натаму. Не е тоа битно. Битно е дека од тука натаму ќе подржам секој митинг, секоја партија, секој поединец, кој ќе ги задоволи барањата за кои зборуваме денови и денови и денови овде на вашата, на сите контактни емисии. А тоа е, на прво најважното прашање, неменување на името македонско. Чекорите и пред викендот, и за време на викендот, се поразителни. Владата ни случајно не ја подржува поголемиот дел од граѓаните во Македонија, не партиски определени, од сите партии. Еве сега Тасиев излегува, ни кажува за Рашковски отворено, ќе видиме, на вашите вести не гледам, ќе го видиме и тоа. Значи, лагите едноставно не помирува.
поминуваат. Ја знам што е врзаност за партија. Разбирам што е љубов. Но слепа љубов е невозможна. Јас сум ко себе искрена до коска, а кон Македонија. Исто така и едноставно ке, со сите сили ќе се залагам оваа влада која не руши по сите основи како народ, како нација, како постоење да замине што побрзо. Час поскоро. Што побрзо пред времени избори, толку побрзо за сите нас. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте убав ден и вашето време истече. Тука ќе направиме една кратка пауза да ги погледнеме рекламите. Веднаш потоа се враќаме назад во студиото каде што продолжуваме понатаму. Андрија има изненадување. Идемо на Мајорку. Или? Вилај дечер. Барем мисли дека има. Идемо на Мајорку. Па да. А? По ова треба да следува барем еден романтичен бакнеш. А следува... Супер, јас сам морш кој ќе наравно ići у Мајорку. Кога спиеш како херој, имаш херојска сила да бидеш свој. Новиот хиро наддушек од Дормео е тука, со гарантирано најдобрата цена до сега. Ваш ќе биде со 50% попуст за само 2990 денари. Нарачете веднаш и добијте го својот херојски сон. Уживај во свежината на Медитеранот со Президент Салакис. Сирење со неодоливо свеж и кремас вкус. Президент, неодолива страна на животот. Nivea Men и Real Madrid представуваат Nivea Men Deep Antiperspirant. Моќна антибактериска заштита од потење. За чувство на добински чиста кожа кое што трае. Новиот Nivea Men Deep Antiperspirant. Nivea Men, се започнува од тебе. Со навиките стари, повторно до пари. Браво премиум и оваа година полно со вредни награди. Попакувањата од 100, 200 и 500 грама. Секој ден ве очекуваат неверојатни 15.000 денари. Добитници: Бафтије Букелј, Скопје; Наташа Волчевска, Скопје; Нада Шишковска, Радишани; Мирјана Димеска, Прилеп; Драгитар Чуговски, Скопје; Јованка Чоревска, Охрид. 365 дена по 15.000 денари. И многу други награди чекаат на вас. Најдоброто кафе, секогаш највредно. Браво премиум. Животот е сложувалка, а нашата приказна има многу прашања и еден одговор. Ако сакаш со лесно да ти тргне денот, кога имаш полна агенда, а само 5 минути за себе, и кога целото семејство е сложно и вика да, сите се за Јовита. Јовита, 100% природен јогурт, збогатен со пробиокултури, го подобрува имунитетот и дава чувство на леснотија, за виталност секој ден. Наутро, напладне, попладне, навечер, виталност за сите. Јовита, виталност секој ден. Повторно сме назад во студиото на емисијата во Теки. Продолжуваме понатаму со останатите гледачи кои што секако не контактираат за да го кажат своето размислување на двете теми. Дали имаме гледач на линија? Ало, добар ден. Добар ден, повелете. Вака, предвремените избори се завршат беспредметни ако се дозволи на фингиран референдум некој да се ги испере раците и во името на народот, дека народот се согласил и ерга омнес да се смени име, да се смени идентитет и кој Самуилови ослепени војници да трчаме по лепчето насушно. Тоа е битно кој ќе владее после ако ние не обстоиме како македонци. Значи, буквално треба сега се крчка работата до референдумот. Ќе видиме предлози да се горе доле тие горна северна, не знам каква, на некого кев и после 2000 толку години сами да се ставиме јамката да се обесеме идентитетски меѓу групата на народите од најстарите народи, на кого кев да му направиме. На англосаксонците, на Ватикан или на нивните бомбрични деца држави
mali monarhičinja svega da je mekneli građani, da rečem evropljani se oni, Saksa-Burgovski, tamo Metaksati ili ne znam koga. U son od krv takim ide na Makedoncite zaklani za Makedonije. На тие што ќе посегнат по името. Добро. Ви благодарам за вашето јавување. Ве молам внимавајте што зборувате и немојте да ја користите оваа емисија за такви мисли. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден, повелете. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете, во програма сте. Вака, јас сум за одмладина предвремени парламентарни избори, пошто ако Македонија, значи, ни е најважна на сите нас кои живееме во незе, тогаш, значи, мора да знаеме дека оваа власт пред се не е легитимно донесена да биде власт и не заслужува да биде власт. Ако лидерот на оваа партија на власт и премиер сам каже дека нему личи да биде македонски патриот, нему личи да има љубов кон Македонија, нему личи да има почит, значи, и грижа кон сите кои живееме во Македонија, од тука со кое право тој би бил премиер, водач на овој народ, водач на ова држава. Значи, тој ако не бери гајле за вас, за мене, за вашите деца, за вашите најмили, тогаш со кое право овој е премиер? Наша македонска држава и народ, и вековите имала достојни водачи, кои гинеле за ова земја, се давале себе си секој ден и секој миг за незе, да биде, да сочуваат се наше македонско. Овој сам кажува дека нема црвени линии, значи, се дава, се се пазари со нашим македонско, со иднина на наши македонски деца и внуци си прави пазар, нивна македонска иднина ја зацрнува. И со кое право таквата личност би била премиер, водач на овој народ? Водач треба да биде овој кој се жртвува за овој народ, кој се вложува, кој брани, тој е херој. Вика тука нешто, не знам, било херој. А до сега кој се жртвуваше за Македонија, како што велите вие? Зборуваме од 91-ва па навам. Имаше доста луѓе. Јас така прво што ме праша, прво го спомнал Тодор Петров. За мене до сега тој е ненадминат праведник кој се вложуваше секој ден, поднесуваше амандмани, значи зборувам кој се жртвуваше, бидејќи рековте жртвување, не вложување, жртвување. Па е, да, жртвување има сигурно. Сега како жртва може би, така сега да го спомнеме Борис Трајковски, Бог да го прости, кој сигурно имаше некои закани, може некои работи, сам може нешто ги предчувствуваше. Значи, се возеше со авион кој беше канта авион и може би така, нели тие со него, како го вика овај советник, нели тогаш е негов на Борис Трајковски, а сега нели член на СДС, нели не се качи со авионот и знаеше дека нешто се спрема кон Борис Трајковски, за жал, и така испадне и загина таму цел екипаж и тие шо бе, нали, со Борис Трајковски советници. Само тој советник, како го вика са моментов, Пендаровски ми тоа нека беше, не се качи, чудно е како не се качи на тој авион. Добро, не зборуваме сега за несреќата, чисто ве прашав само според ваше мислење кое што се жртвува. Сега, да. Ета, значи да кажам друго нешто. Мило ми е што на митингот некни се собра 60.000 таму некаде достојни македонци и другите, значи луѓе независно од етничка припадност која сакаат ова земја во која се родиле, ја и сакаат да ја одбранат. Но малце ми е непријатно како видов многу грозни коментари од директорката на поштата и таму од сини ненапратеничка дека не баре тие таму луѓе, значи луѓе со карактер, со душа, со авторитет, со чувства кон Македонија и пишуваат коментари се излеала фекална канализација, Бог да чува, а тие сито истин на таа пратеничка од СДС се храни живеј со парите кои ги даваш како даноци, тие таму кои беа некои на митингот, независно дали биле за ВМРО, дали биле за СДС. Не знам, грозни коментари, таму таа директорка на пошта изјавува дека погрешиле што сите до еден од ВМРО не ги збркале од работа. Бе, браво, бе, Бог да чува. Само вие ќе живеете во Македонија, ние кои сме македонци за Македонија и за ВМРО, треба сите, значи, до еден на линч да видиме избркани од работа без парче леп. Дали е тоа човечки, дали е тоа христијански предце, ако така изнеможенени христијанка, може е атеист некој. Ето друго би кажал, дека земјата Македонија исто, значи, е многу важен аргумент дека оваа власт треба да си поднесе оставка уште во најскоро време и да се одбери една експертска влада која ќе организира квалитетни и регуларни избори и која ќе спречи
тешки велепредавства направени од ова власт. Ова власт треба си поднеси оставка потешно, од и овие година дена ништо добро не направи. Вчера дознав дека мајка, самокрена мајка. Не, готово, ве прекинувам, ве молам. Значи не сакам да зборуваме на таа тема и ве молам немојте мајката која што почина да спомнувате во оваа емисија, уште во овој момент ви кажувам. Значи, ве молам, немојте да искористувате незината ситуација и ситуацијата на незината фамилија и да зборувате за тоа во оваа емисија. Чекав и очекував дека ќе го направите тоа, лично ја познавав жената. Ве молам, немојте да ја употребувате и да ја злопотребувате, ниту пак за политички поени. Тоа воопшто што го зборувате не е вистина. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Во првиот дел многу малце искористив од времето, така ли или не? Да, добро, само, повелете. Што беше причината само, може ли да питам? На моето прекинување. Ви рековме вестите кои што следуваат во 12 часот. Добро, да. Ворете. Ја мислам да не е дискриминација. Не треба да биде. Е, вака, многу конкретно. Кои са две погубни работи, луѓе? Не се работи за партии, него за Македонија. Сите живееме во неа. Исто сонце нас не грее, исто не е болката. Две болки. Страотни. Најголемо задолжување, ако има некоја скала во светот, по бројот на жители, колку брзо се задолжуваме, луѓе? Погубно. Неодрживо. Милиарда и 600-800 милиона до 2 милиарди стигнавме. Страшна работа, ако се продолжи вака. Значи, целта ќе биде прво многу важно се удара под темелот на Македонија. Господинот Заев, премиеро, добро вика, ама вика од негова страна. За сите грантови што се користат баш од овие средства и што ќе се користат државата, вика, ќе покрие. Не, господине, државата не покрива. Народот ние покриваме. Буџетот е наш. На граѓаните да запамти, многу важно. А ти ќе му се врати многу брзо како бумеранг. Не е негов буџетот, на граѓаните од устата е. Значи, лесно он изгора. Државата ќе попуни и безглаво се форсираат нешто што се гледа дека безглаво никој пат нема да се вратат тие грантови. Зошто Европската Унија не понуди некој грант, него ние, луѓето, за секој динар треба да се бориме. Оти така обстанувала Македонија скромна и ќе обстане. И вториот дел, разнебитувањето на Македонија секој минут, секој секунд представува нема цена, луѓе, за мене, па каму ли па за сите 2 милиона луѓе. Значи, ова мора да престане. Било што треба да се преземе, да престане. Да престане задолжувањето, бидејќи воде кон диригиран банкрот, тоа е и целта. Значи, да банкротира Македонија. И вториот дел, политичкиот дел, наметнат да ја нема Македонија, бидејќи е потребна на Америка како територија, да може сите, бидејќи е отворена порта за најпрофитабилните бизниси, затоа е Бон Стил, кој е команданти на Европската Унија, кој има само 600 минорни милиарди буџет, а овие има 2000 милиарди докажани, кои ги користат само за едно, патот, отворената порта Србија и Македонија, да ја освојат. Е, нема, тука застанува, еве, и ние 6000 јазбе до Скопје, со сите други, да реагираме по прв пат. Најхитно треба и втора една ваква, помасовна стоп на овие две работи кои се очебини, кои во овие судбоносни моменти не може чесен човек а да не реагира. Благодарам многу. Благодарам за вашето јавување. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Ало? Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете, во програма сте. Раде Василев од Кавадарци, јавове.
Повелете. Би се задржал. Прво одна пред да кажам што гледам од сите партии, од овие сега што се улат луѓе, што би како што дискусам, сите ги држат своите партиски ставови, макар што систо сумнам колку се обидени тие во тоа. Овака за првата тема би кажал за протестите на опозицијата и предвремени избори. Одна пред се кажам дека не сум за предвремени избори. Не сум за предвремени избори затоа што нито ВМРО е сега спремно со овој кадар, некој предсмер руководењето на државата, а од друга страна, ние пак сме многу задоволни од работењето на социјалдемократскиот сојуз до сега. Видов оваа година дена, нека приматот се даде повеќе на влез во НАТО и Европска унија. Во НАТО и онака ние че влезме да не се бориме толку, затоа што потребни сме на НАТО. Ова Вардарска долина и предходно еднаш кажа се потребна. Али од друга страна не е потребна само на НАТО, потребна и Источен блок. Ова го велам Источен блок, а зани што не постои Источен блок, а не зани што е како добро постои. Кина, Индија, Русија и така натаму. И затоа ќе добиеме во скоро време покана за влез во НАТО. Од друга страна за влез во Европска унија многу тешко. Бар овие наши генерации дали ќе дочекаме. Затоа што поставува критериуми што треба да ги исполни Македонија, Македонија не може да ги исполни тоа. Само за влез во НАТО, се каже. Ако биде членка на НАТО, Македонија, годишно преко 200 милиона евра треба да дотира во касата на НАТО. 10 години, 2 милиони. Во тие 10 години треба да се враќаат огромни кредити. Погледни ме, обштините, скоро сите, да не речам сите, але скоро сите се блокирани сметки. Преко 200 милиони обштините се борсни. Кој ќе ги одглави? Мора државата да помогне за да можат да функционира. Тоа, сега како што функционира, тоа не е исправно. Казнем. И ако ги видиме тие суми на пари, за враќање кредити, за НАТО членство, борчот на обштината, ќе се запрашаме самите, дали е Македонија моќна тие пари да го безбеди. Не знам какви даноци да воведат. Не знам колку високи казни, не се собират. А па за воведство Европска унија, само такви нормативи треба да се исполнат. Гледав бугарите што исполнува, гледав румунците што исполнува. Не може да исполнат. Али тие, за друга причина влегла во НАТО и во Европска унија. Друго, ќе кажам, зашто сум против изборите, затоа што сум бил во целна изборна комисија. Од 4 до 6 милиони евра кошта едно избор. Е, па сега на секоја година или две да се дава толку пари во неповрат, не знам дали би се согласили вие така кога ќе направиме некоја математика, колку пари треба да се дава. Затоа овие наши млади кадри, високо образовани, бегат од нашата држава. Преко слушам луѓето се луѓат преку до кога ќе бидат овие задолжувања на држава. Ради тие преко овие задолжувања не можеме да ги зачуваме нашите кадри дека свесни се. Нема осред да живеат во една заборчена држава. Не сакам, има многу работа да кажам, ама нема време, ќе остапам место и на другите. Пријатно. Добро ви благодарам за вашето јавување, имајте убав ден. Да, го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден и поздрав од Битола. Поздрав и до Битола и битолчани, повелете. Значи, што се однесува до предвремените избори, ни треба да ги има, затоа што се види дека оваа власт едноставно не ја бива. Не знае да раководи со државата. Изнасобра една интересна коалиција од сите партии, по неколку праденици, по неколку министри. Резултати нема, за жал. Целата енергија се потроши кон преговорите со Грција, резултат никаков. Чекаме средба во Брисел, чекаме средба во не знам каде, во Вашингтон, во Њујорк, се изнашита Димитров, се изнашита Козијас, никаков резултат. Грците велат Македонија никако не смее да биде зборот Македонија дел од нашето име. Заев не убедува дека се е договорено, само уште се чека еден телефонски разговор, ама тој телефонски разговор никако да дојди. Значи статус кво. На економски план се најавуваат некакви се инвестиции, инвестиции ги најави Кочоан Дјушев, но се најавени, значи не се отворени се уште. Меѓуетничките односи се сега за сега добри, значи тоа е една добра страна на целата ситуација. Јазикот, законот за јазици е статус кво, не подпишан. Џафери се заканува дека ќе го објави во Службен вестник, но не е објавен. Со еден збор е една многу чудна ситуација која што трае една година и во никој случај нема некакви си поголеми ефекти
од нивното досегашно работење. Со тоа сметам дека утре да има предвремени избори, иако СДСМ има собрано не знам колку партии во коалиција, таа коалиција нема да им помогне за да загубат на тие избори. И ако може една реченица процедурално, што ви рекле колегите од парламентот, значи не е добро да се злоупотребува ничија смрт. Се согласувам со вашата реакција кон Тале пред малку, но да не заборавиме дека многумина врз смртта на Мартин Нешковски и врз смртта на малата Тамара организираја протести и направија кариери. Значи тоа не е прв пат нечија смрт да се спомнува или злоупотребува во Република Македонија во политички цели. Ви благодарам многу и ви посакувам убав ден. Ви благодарам и вам за вашето јавување. Не велам дека сте далеко од вистината, меѓутоа во оваа ситуација и почитувајќи ги најблиските на починатата, на нејзиното семејство, кое што во ниеден случај не сакаше нејзиното име да се извалка, ќе ве замолам од овој момент понатаму да не се споменува таа ситуација и од таа причина всушност нема ни да дозволам да се споменува, барем не во оваа емисија. Одиме со следниот гледач. Добар ден. За друга жена зборував, јас не започнав. Ова жена значи е жива, има 4 дечиња. Јас знам значи лично, за друга жена зборував јас, која значи е избркала од работа, а има дете значи кое е матурант сега, треба да оди на факултет. Има второ дете кое треба да учи заврши во 8, доди во средно, и други две помали дечиња. Значи зборувам јас за жена која познавам лично, која ја избркала од работа сега од 1 јануари и нема никаков приход. 4 деца рани, 4 дечиња ангелчина. Со кое право некоја директорка на поштер и кој да е таму директорка, не знам што и била, зошто ја брка мајка на 4 деца дека била членка на ВМРО? Тоа е кривично дело, зари тоа треба да ја брка од работа? Овие години јас имав колеги од СДС, никогаш не посакав некој колега од СДС да биде избркан. Знаев дека секој ранни дечиња дека има фамилија, има свој живот и има право на свое политичко убедување, и не посакав да, иако ми правеа зло, ме клеветеа, беа лоши кон мене, иако значи беше ВМРО на власт, не посакав никого не наклеветив да биде избркан од работа. Добро, ви благодарам за вашето јавување. Да, ете, ви дозволив да дообјасните. Меѓутоа и темите не се воопшто за тоа вие што го говорите, така што од таа причина ви исклучувам и да им оставиме простори на останатите гледачи да си го кажат своето размислување. Добар ден. Добар ден. Повелете. Предвремени парламентарни избори, така? Да. Е се, ако има Мицковски, лидерот што име на ВМРО, ако има бомби, нека каже што е и како е, ќе идеме на предвремени. Ако нема ништо, бе, бате, какви предвремени? Да е жив и здрав Заев, што се вика, нека си тера така и готово. Иначе ќе чекаат они 20 и 50 години ќе чекаат, нема да дојдат на вас. Е, така, поздрав и све најубаво. Ви благодарам за вашето јавување. Предвремени парламентарни избори по Брамицковски на антивладиниот протест и втората тема, колку се безбедни патиштата во Македонија. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Димо дека населба да ме груеве. Повелете. За преведените избори со ДПМН веќе се завршени. После 10-20 години може да дојде на власт и више. А задолжувањето на Македонија и завраќање на владата на Груевски имотот со фамилијата што украдува парите од нас, граѓаните. Македонија со реформите на оваа влада оди во добра насока за членството во НАТО и Европската унија со начело со преминат Зоран Заев. Пријатно и ви благодарам. Ви благодарам за вашето јавување. Добар ден. Добар ден, Мартина. Поздрав до вас и до телевизијата и до граѓаните на Македонија. Благодарам. Мартина, не мислев да се јавувам, ама толку се изревултирав. Немој некој да не мисли дека не памтиме, не слушаме правилно и не гледаме. Па предходниот од Аро што се јави, тој го спомна чинатата сега, а не се излезе да се вади. Зошто не прави толку будали, не сакам да го потребам зборо. Па Мартина, требаше веднаш да го прекините, па се ви ми створите притисок, оче ми се крени, па не сте до толку будали ние. Страмота, страмота што би користат младите и животите на луѓето и децата што станува сидраци. Па дали ово е можно што се работи? Па градот е за фамилијата нивна.
и се на сето згора, и треба да му веруваме него, што слушнавме се што реки со од неговата уста, а вие исто го ставате два пати исто да го повторува, да се правда. И сега да кажам за митинго на, на Мицковски. Митинго на Мицковски, ако имате во архивата нешто, добро, не морам извадете зборовите и читането на Груевски, дека беа исти. Дека само некој штоветник, кога допиша трауше појќе, или исто. Сето беше исто, то го читаше исто. И ги молам сите пратеници на ВМРО. Мислам дека си интелигентни, да престана кога ти излеза, да дискутира, да чита. Еднаш на касопула в очи во народо ке шо кажува и да затвора тијате трактите. Да зборва човечки, а не да чита на секој. Страмота! Добро. Ви благодарам за вашето јавување. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден и среќен ден. Благодарам. Би сакала да биде малку пократка. Се сложувам со многу што кажуват. Не би сакала да се повторувам, него за изборите. Избори да за мене не би требало, ние не сме толку богати на секоја година, две години да имаме избори. Се знае колку сме богати и колку сме украдени како држава предходно. Но, за да има избори, треба прво да се промени законот за избор. Бидејќи пред изборите, пропагира и дава и обекјава дека треба да се смалат бројот на пратениците. Не сме ние толку богати, 120 да плаќаме народот. Со тоа што од 80, максимум 90 е многу. Не треба. Треба тоа да го изменат како што беќа. Второ, рекоа дека ќе сменат овие, како се вика, министерства. Во некои побогати држави министерство има од 6 до 7, кај нас веќе 27 и 8. Се цица народот со тие министерства и со тие голем број на пратеници. Ништо не се промени со изборот, со донацијата за патишта, мислам, добро, за патни трошоци. Исто се го продолжија со примањето. Еве јас како пензионер. Подобро не очекував да ми го покачат пензијата, него да ги смалат тие трошкове на пратеници и на, и на министерства. Друго, зошто треба толку советници? Советниците доволно са министерствата, што има министер, заменик министер, за мене са тие советници на преседателот или на премиерот. Премиерот, еве да го кажам така, на тоа мислам. И може да има најмногу околу 10. Без разлика кој е премиерот, која партија. Дали од предходната или од сегашна, или па што ќе треба да дојде. Треба советниците да бидат министерствата. И околу него десетина да има, а не по 50 и 150 што имаше. Иако има нешто намалено. Но со еден збор сакам да кажам, избори не треба да има, 4 години да им се даде нова, уште е рано, знаеме што Тумбурет имаше препреки и такви работи, што наследија со многу, речите ги, трошковите по министерства, по обштините, со тоа што треба барем да ѝ се даде до 4 години, да видиме што, како, па натака. Но, треба да се измене законот за пратеници, бројот да се намали. Само тоа сакам како граѓанин. Добро. Благодарам што ме слушате. Ви благодарам за вашето јавување. Да нешто ќе слушнат, дека треба да се намали бројот на тие пратеници, што имат толку големи бенефици. Не можеме, веќе да издржеме, верујте ми. Нека не се ми се покачи пензијата, ама... Да, добро. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте убав ден. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Ало? Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете. Околу темала за предвремени избори, јас не сум да имат предвремени избори. Пред година и пол имам избори. И резултатите беа какви што беа.
па треба да видиме да почекаме што ќе направи владата. Во година време, нешто 11 години што се растурало, за година време не може да се поправи. Значи, треба малку да се стрпиме, да видиме резултатите, па после 4 години нека има избори, редовни, како што си се. И овие не можат ни една година и пол да останат во опозиција. Искрадуваат државата, 15 милиарди евра ги немат и се пак да дојдене на власт да краделе. Под името само патриотизам, патриотизам, а од страна крадија Македонија. Кои патриоти ја крадат својата држава? Гоце Делчев е крадел, Ченто е крадел својата држава? Тие биле патриоти, не се овие сега што е од ДПМН патриоти, овие се лопови, едноставно. Своја држава ти да ја кради, па страмота е тоа. А се патриотизам, прикажуваме, ни држава. Добро. Ако за убиствата, нека не спомнуваат, ако не беа бомбите, не ќе знаем ни ништо. Таму ги степаја луѓето невини. Вака било, така било. Нека продолжит господинот Заев да се води држава, па после 4 години ќе видиме што ќе има направено, па народот ќе си одајте гласот кај што треба. А не едни година и пол не може да отстојат во опозиција. Така, почекен малу. Немаме ние, не сме Америка, секоја година избори. Тоа е на терет на државата, на народот. Народот го шипа суданоците. И Заед не направил ништо. Што да направи? Го донесе законот за стачеци, го донесе. Радиодипузна такса, скина, скина. Радиодипузна такса, една сметка ќе му ја блокира за 100 денари, 190 денари, 3000 требаше човек да плати. Тоа не е крадење на народот, тоа е патриотизам. Екстерното тестирање го скина. Децата се траше од учење дали ќе положи, дали ќе му пиши единица или двојка некој. Па не е тоа срамота? И не направил ништо. Што да направи? 11 години ти е заглибија држава. И шо сака се од Заев? Он магично стапче да е воскреснит за година време, па треба време да помини, да реформи да се воведат. Кај ќе воведи со реформи кога уште на места имат од ДПМН поставено таму луѓе. Како ќе воведиш реформи? Ние не мојме реформи со луѓе што те кочат тука. Да, одхитно треба владата, парламентот да се менат некои закони, да тргне држава напред. Иначе не можеш ти со истите луѓе реформи да правиш. Како ќе правиме реформи? Добро. Хвала многу. Ако тоа беше се, ви благодарам за вашето јавување. Имајте убав ден. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Не можам луѓево да ги сватам. Краделе едните, а овие за година дена не краделе. И едните краделе 11 години, а овие за една година наплатија како да украле 22 години. Како да краделе 22 години. Па срамота е, па ние сме народ, бе, ние сме чесен народ, ние знаеме да цениме што е чесност. Не може некој на кој што децата му ги вработила СДС или тој самиот е вработен и да зборува во име на народот што прави Заев и што направил Заев. Заев прави, ама ништо не направи, направи само лошо за народот. Тој никаде нема да не однесе, нити во НАТО, нити во Европска Унија. Народе на Македонија, 30 години Турција е влезена во НАТО, 30 години. И секоја година извештаите им ги враќаат, нема прием во Европска Унија. Па размислете малку, ако ние одиме во НАТО, па кога ќе влеземе во Европска Унија? После 50 години? Нас не ни треба ни НАТО, ни Европска Унија. Ова е само распродажба на нашата држава, на поединци, овие што гласаат во парламентот, што дигаат два прста,
за да ја снима Македонија, они се нафатирани, си ги земале делоите, не им е гајле, утре што ќе биде со Македонија, ќе си затворат становите, вилите и ќе си заминат некаде на море, со јахти, со сите други работи. Така да, немојте да се лажете дека ова што се прави се, воколку се промени името, ние ништо нема да добиеме. Албанците чекаат, значи... Да, добро, ајде сега чека... да за темите, за тоа што не зборувате на темата. Добро ќе зборувам на темата. Ајде. Колку се безбедни патиштата во Македонија? Николку. Затоа што за оваа година дена, што помина, не е ни една дупка затворена. Значи, секаде дупки, секаде прашина, секаде ѓубре, а ваучери ќе се делеле ако луѓето пиеле и да не се враќаат пијани дома, да одат со такси. Па тоа, дали за градоначалникот, значи денеска он колку ваучери ќе потроши? Срамота ова што му го правите на македонскиот народ, го замајуваат, значи, ова, она. Оваа влада, ние сме свесни дека работи против нас, против македонците. Свесни сме колку министри стави, значи, наши колку албанци. Министри, ни еден нема некој што е на страната на народот. Сите се против народот. И срамота, ако се каже дека немам ништо против албанците, меѓутоа, или да речеме, порано ни беа комши и пријатели и се, ама тоа беа се викаја тие шиптари, тие, да. Тоа и беше. Добро име. Ви благодарам за вашето јавување. Повторно не зборувате на темата и ве дозволив да видам до каде ќе одите, така што во секоја наредна прилика сите оние кои што нема да се придржуваат до темите ќе бидат исклучени. Добар ден. Добар ден, повелете во програма сте. Дали се слушаме? Добар ден. Повелете. Ја сакам да овие ВМРовци ве што бараат? Па нека го остава Заев. Заев да работи овие 4 години. Па да видиме што ќе се деси. Ние сме паметен народ. Па ние. И ние сме патриоти на некој начин. Зошто колку имаме средства од народот све да ги јадате, па не може више доста владеја. И не знам што се дешава ова, па нема пари, го иседија више народот. Па прашуваат за парите, па Заев треба да ги врати нивните долгови. И толку имам, само добре. Напред, господине Заев, и сите сме патриоти. Добро. Сите знаеме што правиме и како правиме. Не можеме, сите станаа политичари. Ви благодарам толку. Ви благодарам за вашето јавување. Имајте убав ден. Одиме. Да, одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден, гледачка од Скопје. Повелете. Во однос на предвремени парламентарни избори, ќе кажам дека и ова што беше Мицковски што зборуваше и така натаму, ќе кажам дека тоа е само продолжена рака на господинот Груевски. Како да го слушате Груевски само во друго тело? Според мене, жалосно е што ги инволвира оние граѓани кои што се во најруралните мислам места, кои што фактички немаат појма од политика и ги превезуваат со автобуси и така натаму за да излезе дека се многу бројни. Меѓутоа, жалосно е, народов е чесен, најден, а особено тие од руралните средини, не им браат ни патишта, ни ништо, а меѓутоа ги манипулираат на семожни начини. Значи, парламентарни избори, ова е висока политика, ќе има тогаш кога оние што се накале, тоа што ги прибра
господинот Бранко Црвенковски и им го даде најубавото место со артефактите неизвадени од таму, кој што еден од политичарите, нивни амбасадори, као да ни затвори уста, еве што нашле, покаже таму во дворот, изнесе, тоа ти е миж јасен да ти бајам. Кога тие ќе кажат дека треба да има парламентарни, тогаш ќе има. Зашто да се разбереме? Тоа е и целта на глобализацијата. Малите земји да ги снема, да ги користат големите сили, и што прават? На еден најподол начин ќе фрлат некаква коска, ние меѓу себе сами да се јадеме, да се поделуваме, да се замразуваме и да се занимаваме сами со себе, а тие да го корисат народот и земјата и се што им е потребно. Така да ние сме само декларативно независна земја. И тоа како сме зависна земја, бидејќи сме ние фактички нивни вазали. Сите, меѓутоа, декларативно сме независна и ќе си се јадеме сами меѓу себе, а они од страна ќе си гледаат сери. Кога тие ќе кажат да има парламентарни и да нема парламентарни, тогаш ќе биде. Луѓе, дајте, здружете се и не подпадете под големите сили, држете си ја верата, традицијата, се што е наш јазикот и така натаму, да ни Заевче не извади, ни Мицковски. Да, ви благодарам за вашето јавување. Тоа беше и последниот, односно последната гледачка за ова денешно издание на емисијата Во тек. Тука би сакала да ви се заблагодарам за вашето внимание. Во 14 часот погледнете ги најновите информации од Македонија и од светот, а со мене се гледате повторно утре во истото време. До гледање!